За скандалот 3,5 милиони евра и купување на нов владин авион зборуваа денес на прес од СДСМ. Скандалозно е, најблаго речено, забеганоста во делот на желбата за набавка на нов владин модерен авион, кога моментално платите во Македонија стагнираат, нема пари обезбедени за покачување на платите, лековите кои треба да бидат обезбедени за хронично болните се голем знак прашалник. Созара, орган во рамките на владата, склучила договор за обезбедување на државните објекти со компанијата Praetorian Doel, вреден 3,5 милиони евра. Огласот за тендерот бил распишан на 10 октомври 2024 година и до тогаш компанијата е во сопственост на Тадеуш Јарчев, а управител е Анета Јарчева. Но само осум дена подоцна, во ек на огласот, односно на 18 октомври, Власе Танасковски, роднина на Томовски, влегува во Praetorian Doel Скопје.